pozdravam svi te dečki, Lucky so vas, nije deneska, snijema jedno novo video na kanalu koje što dosega mnogo poraki dobivav za ova, zašo taka, zašo ovaka i konečno sobrav muda i hrabrost da izljezam neli pred kamerom i da kažem šo imam za fejpi. E se ja, vaka se ja, znači site znajevte deka i koja beše dramata so fejpi i so Stefanator, do toj den jaz bev so nego. Значи јас бев со Фејпи, го поддржува Фејпи. И сите знаете дека и Лазаров беше од негова страна, дека и Жика поради неколку блокирања, не Тънк, туку сварно поради неколку блокирања беше Жика со него, и Ритко беше со него. Застанавме скоро половина сцена од на Фејпи страната со надеж дека нема да не предаде и нема да ни прави некои работи позади грб и нема да ни јаде гомна. Се извинувам, значи уште сега да ви кажам, се извинувам дека ако ова видео има некој што е под 16, не мора да го гледа. Уште сега нека ви излезе, поради тоа што од нервоза можам да испцијам нешто или да кажам нешто што не треба. Иначе, фала ви за 505 субскрајбери на вториот канал. Конечно стигнавме 500 субскрајбери, наскоро прво ранд видео на тој канал, така да не одолговлекува многу, сакам да ви кажам зошто до денот, додека Фејпи не ги изеде гомната за Стефанатор, бевме со него, поточно не знам како беше тоа, се до тој ден бевме со него, а зошто сега сме сите против него и зошто ќе му правиме дистрек јас, Жика и Клаус. А исто така и Ставре му спрема дистрек, така да не одолговлекуваме, можеме да почнеме. Прво, видеово ќе бие ненормално долго. Може и 20 минути да бие, може и пола саат. Значи видеото, оваа слика е ставена, е ставена ова стори. Ете го, моја грешка. Да, edit date, ништо немам чепнено. 15 август 2020, пред 5 дена. Ете го Фејпи. Да, ја може да сум барал реклами за ненормалниот труд, али не сум стигнал до степен да правам глупости и да праќам мејлови никакви за пари. Не мора, не троши се. Ја ќе ти купам огледалце со помош на Ставре Свад. И огледај се и одма бриши канал, плиз. Не знам седењето на Оме ТВ со Ритко и лижење дали не е реклама, дури е и поиќе. Тука нема да се мешам, пошто Ставре си извади видео за тоа, нели, да се одбрани од Фејпи дека не му се лижал на Ритко, тука нема да му се мешам. Али ќе се мешам у ова. Не сум стигнал до степен да правам глупости и да праќам мејлови некакви за пари. Ова ако се однесува за Ставре, окей, не сум го гледал тоа видео или како и да е. Али ако се однесува за Клаус, до тој степен ќе бидам заради тоа што ти тие пари мораше да ги даеш на Клаус. Заради тоа што, ако некој не знае, Клаус му правеше песна на Фејпи Офишел и Фејпи не ја плати за микс мастера, требаше да ја плати. И са понатаму не знам како и што беше, дали Фејпи беше тужен или не знам, одете на каналот на Лил Клаус и гледайте си сами. Чисто знаете дека Фејпи на сите се лиже, на сите се моли и така натаму. Тука вика дека, да, ја може да сум барал реклами за ненормалниот труд. Као прво, извини братче, убо се изјасна и Марио Арангеловски. Едитирањето на телефон можда е и некој труд, али ти толку се праиш жртва на тоа, фактички се храбриш со тоа дека си едитирал на телефон и мислиш дека тоа е ненормален труд. А тоа Марио го правил и на каналот на Ивона и Марио и го прави и сега. Е, исто така. Ако мислиш дека тоа е ненормален труд, изгледа не си седнал, остави телефон, ајде ќе кажеме тешко е. Не си седнал ти на компјутер да едитираш, пример да ти прегре компјутерот, да ти исклучи програмата, да ти крашне, да едитираш со 6-7 часа да едитираш, или пример ќе треба да синхронизираш видео, или пример ќе треба да правиш тамбнејл, па ќе ти крашне фотошоп, па ова, па оно. Има илјада повеќе проблеми за разлика од тоа едитирање со телефон. Заради тоа што ти на телефонот ги немаш тие опции кои што ги имаш на програмите на компјутерот за едитирање. И плюс на телефонот не може да ти крашне програмата. Плюс ако на несакајки, ако стиснеш home button, кога се враќаш пак на програмата, се ти е зачувано. А на компјутерот нема така и мора се одново. Окей. Одиме на следна слика. Следната слика, а ова е видео. Да, ова е видео кај шо Фејпи, ете горе пишува, бриши 90 секунди од Стефанатор. Заради тоа што излезе, да кажеме, пичка и се исплаши од Стефанатор и мораше да ги избрише тие 90 секунди од Стефанатор на неговиот канал. Ете, видете си и самите, само ќе намалам глас, пошто е непотребен глас. Ете, видете си и самите, значи оди, delete, значи се си брише видео. После оди на пајак видеото,
Delete video. И оди и на лила видеото, оди delete видео. Ова видео е објавено, поточно ова story е објавено. Сега ќе видиме. Ајде. Чекай. File info, па ајде кај е инфото. Чекай, сега вака ќе провериме. Ова стори е објавено 5 август 2020 година. Се си има посебен датум, само што е распоредено по различни датуми заради тоа што е по име распоредено, не е по по азбучен ред, не е по датум. Иначе еве, ете, да не мислите дека е нешто фейк, ќе одиме sort by date. Е. Чекај, кај е сега? Sort by date. Од која дата е оваа? Чека да видим. Од 26 јули 2020 година. Да, почнуваме од 26 јули. Се враќаме фул назад. Фейпи ми пише вака. Абе, здраво брат. Го гледа видеото на Баке, кај шо ги пренга јутуберите за фейк драма. Ако не ознаете видеото, ќе ви опуштам сега на 5 секунди. Мислам, ќе ви ставам скриншот, нема шо да ви пуштам видео. Е, тука имате скриншот, кај шо Баке напри пренк за фейк драма. Јас викам, да, пред 5 минути го гледав, ха-ха-ха. Фейпи ме прашува, дали си за фейк драмиче? Не, никаков пренк, стварно ми се факја око. И јас као не сватив. Викам, пошто ти зборев пред некој ден за вјус, па да се крениме малце двајцата со фейк драмиче кој ќе се вратиш. Значи, Фейпи ме молеше за фейк драма. Окей. 26 јули. Ова е, одамна е, пошто сега нема вакво лого Фейпи. Значи, ова е одамна снимено, а спуштено ми е 26 јули. Ова е кај Жика, која Фейпи го молеше за реклама. И гледајте шо убаво се дешаваш. Пратете убаво. Тешко дека до март 700, многу тешко, пошто тука го молеше да го рекламира Жика, до март 700 сува да стигне. Ова е, мислам, од февруар. И овој Фейпи му вика, викаш? Жика му вика, требаше по-редовен да си, слабо редовен беше. Да, али како што ти кажував, немав идеи баш. А да пробаш сепак ти, па колку ќе добиам, ќе добиам. Ако не здравје, ќе се трудам многу. Ај, брат, ајте молам. И сега почнува. Ако сакаш на стори, брат, само што овој пат. И не молам веќе за реклами. Пошто ова си го ветив до март. Брат, те молам, само еднаш рекламираме на стори. Те молам, брат, да дадам слика, ќе ме споделиш ли? Брат, само овој пат. Те молам, брат, те молам. Окей? Окей, има уште, што ме мрзи да читам, има уште. И тука завршува снимањето. Ова е 26 јули. Фейпи става на стори. Го тагнува Чода и прашува: Чода, заедничка реакција на Gold Digger, може или не смара и Кидаро? После ова, чекај само да најдам нешто, ако го имам тој скрин, го немам тој скриншот, али ќе го ставам тука некаде. Кај шо Фейпи го молеше на Сими да му даде 50 евра за да снимаат заедно реакција на Gold Digger prank или така нешто. Значи, као му викаше, ќе ти давам 50 евра да снимаме реакција на Gold Digger или така нешто беше. Го немам скриншотот, али имате тука. Тука негде ќе имате, да. Веќе имате у својар. Овој скриншот, не знам зошто слушавате или имам, сам чекај. 26 јули исто. Значи, Фейпи вика на Клаус. Тој што прави го обвинува другиот, нека, само не знам како Вереников тој уште те чува. Фала Богу, мене има кој да ме чува и да ме сака за разлика од тебе. Ха-ха-ха, зарем не сваќаш дека ништо не ми можеш, пошто не сум крив, а лај прај си цртани во умот. А ја одете ставила Клаус, тука се караа, оти Фейпи уште не и беше платил на Клаус за миксмастерот и до ден денес уште и нема платено за миксмастерот, јас да бев на местото на Клаус, искрено ќе отужев. Пошто Клаус има и докази и се. Истиот ден, во 2.22 вечерта, Фейпи става стори. Дечки, сори за не family friendly, али, као да мек женского со маска, Клаус на апаратима. Ова не му доликува искрено на негови 14 години да го става на стори, али јеби га што да правиме. Таа култура од дома, колко е воспитан и какво образование има стекнато до сега, колко е образован.
После тоа истото, после една минута, а јао болат сликиве, као да мек она била ова, а нема врска. Пошто ова има долга плава коса, а јас убаво ја знам Клаус, она има кратка коса, стрижена е кец. Не знам зошто, дали таков е стилот или нешто, така сака или не знам, али она е стрижена кец. После тоа, ова стори, значи каја е сторито? 26 јули. Сега не знам кога е ставено, али од тогаш ме е доказот. Много наскоро иде првата епизода 90 Seconds пародија со GP YouTube. Значи го тагира и сте GP. Прво ги брише сите видеа и тука одново пак много наскоро иде прва епизода. После тоа, не знам кога беше ова. Сега ќе видиме. Дали пак е 26 јули? 28 јули. Требаше да стави видео и као се извинувам, денес нема видео. Бев на заболекар и сега не морам, и сега морам да одморам и да не снимам и дрдорам. Ајде да кажеме оправдано е заради заболекарот, али јас колку што знам, кога одиш на заболекар, не смееш најмногу 2 сати да ја отвараш устата и да јадеш ладно колку што знам. Тоа после тоа поминува и ти можеш да си снимаш видео. Не мора да се вадиш као демек не смеам да дрдорам. Ти зборувај, не мораш многу. Ако сакаш да ставиш видео, ќе ставиш. Тоа е нередовност. Ова сега иде кај Стеф. Која дата беше ова? What the fuck? 5 август, окей. 5 август. Здраво брат, сакам да те замолам најфер што можам да ги отстрани сите видеа кои се пародија на 90 секунди од кој причина што тоа се видеа кои не му доликуваат на серијалот, а се заштитени и во моја собственост. И пишувам вака најдругарски затоа што ако одам преку авторските права, не, преку автоматските форми на YouTube кои приметуваат дуплирани видеа, може да ти биде загрозен каналот, а тоа не сакам да се случи. Фала на разбирање и ти посакувам многу успех во иднина со некои други содржини. Тука Стефонатор нешто изедел гомна, што нема право да ги јаде тие гомна, се изјасни во моја видео. И тука Фейпи ставил стори, луѓе, за жал, нема да можам да продолжам со серијалот 90 секунди. Стеф ми пиша дека не е дозволено. Значи, Стеф му пишал дека не е дозволено. Не знам на 26 јули зошто ги избришал тие видеа, па ставил стори дека ќе стави со GP поново. И сега тука заради Стеф као да ме ги брише видеата. Следно стори, истото ден, вика стварно не знам зошто повеќе не враќа од кога го прашав за Андреј. Поради тоа што Андреј прави влогови, правил видео со брат му, пародија на 90 секунди, а Стефонатор ништо не му рекол. Исто така и Гиздејс правеше видео и на него ништо не му рече. После тоа као да мек му реков и на Гиздејс, али нема врска. Ете го, истото стори, мислам истиот ден. Исто така има еден јутубер по има Гиздејс, исто и тој има направено 90 секунди пародија од Стефонатор и тој веќе неколку години го прави, ги прави такви видеа, а Стефонатор ниеднаш му не му кажал да избрише срамота. Тука имаше доста луѓе што го бранеа Фейпи. Добро, Фейпи, ете го повторно. Бриши 90 секунди од Стефонатор. А чекај, ова беше податок кој распрои. Аха, значи сега ги избрише, моја грешка, значи сега ги брише видеото од Стеф. Океј. Моја грешка, се извинувам. После идеме вака. Ова беше со Фейпи, пошо уште се дружевме. Му реков да ми рекламира каналот, пошо нели требаше да го издигам вториот канал, Lucky Army до 500 subs, пошто ги прашав на неколку јутуберчиња да ми дадат фри реклама, ако сакаат. И му реков, не знам што му реков тука, и овој ми вика секако бе брат, и ја правам втор, пошо овој гнидава ќе ми го гаси. Значи одмам вреѓање, а допред тоа му бил идол, и јас као валјда му сум го прашал кој е тој гнидава. И он вика Стеф, а како што објаснуваше пред тоа Стеф, мојот идол Стеф, ова Стеф, она, окей. После идеме вака, ова стори е сега, ова е сторито заради тоа што јас го правам рантов на Фейпи, само додам да земам вода. Значи уште која беме, ауч. Уште која бем во драма со Ставре, Фейпи му рекол те молам, бутни го некако овој педеров, како знаеш и умееш. Она шо плаче, значи тогаш му се молел на Ставре да ме бутне мене, и онија рачињата шо се молат. Тебе ти вика за српски наслов, а тој после пишува српски наслов, оф мори мајко, и Ставре му враќа јеби га. Да, ова сум јас. Ние нормален ставив у името за да привлечам внимание, си признавам.
И сега ой, му се моли тука на Ставре, те молам бутни го некако овој педаров, како знаеш јуме. Значи тука го моли Ставре, а против мене е. Добро, значи тука јаде гомна за мене. И не само за мене, за сите има јајно гомна, само останете до крајот на видеото. Е сега, ова е стори од Фейпи Official, поточно од... ова е чат од Клаус, моја грешка, пошто Клаус објавила некоја стори таму и овој Фейпи и Враќа те знаат ли од дома дека си курва? И Клаус и Враќа... Клаус му враќа, не сум курва. И во Фейпи вика, аха, добро. И тука има некои си коментари. Вали да тие се прегиштка што ја читавме, не знам. Али важно, Фейпи ја извреѓува сега и Клаус дека е курва. После тоа иде пак на Клаус и пратила некој, некој пратил чат. Фейпи вика вака, ајде, овде еден к сакам само. Окей, ако ми дадеш повеќе ќе мислат лажни. За колку време ќе дојдат? Ама брат, не лажни брат, жити се, ако се лажни, мижам сам, валјда можам сам. Подобро рекламни ме. Од еден кај ќе расте секој ден ќе имаш по 50 цуба и лайкови секоја 5 минута, по 50 лайкови на секоја видео. Значи Фейпи тука си бара фейк субскрајбери и фейк лайкови, за да се издига. Окей. Okay. Е сеја, еве го, значи сите знаевте дека... Дека Лазаров прв рипна да направи видео за Стефонатор да го одбрани Фейпи. Прв рипна Лазаров да го одбрани Фейпи. А слушајте шо вика Фейпи за Лазаров. Ова беше, уште кога се дружев со Фейпи, чисто ме интересираше мислење шо мисли за Лазаров, нели као нов јутубер. И му барав као некои докази дали има, поради тоа шо мислев на вториот канал нели да ставам да извадам докази за Лазаров. Али сепак нема да извадам, поради тоа што многу ќе сгрешев ако го направев тоа, заради тоа што го мислев Лазаров дека е лоша личност, али грешка сум мислил и добро што сум мислил грешка. Така да го прашав Фейпи, му викам што мислиш за Лазаров? Стефан Лазаров. Значи Стефан Лазаров. Стефан Лазаров. Чекај малце брато да видам. И јас му викам тука, ај прати ми докази да видам шо имаш како, овој му праќа ми слика од него. И шо вика Фейпи? А, оној со Ритко? Да, знам, пичка реално. Браво брат, дволичност и јадеш гомна, а тој прв се дигна за да ти го спаси газот од Стефонатор. Окей. Ето, ако мислите дека има уше нешто со чатот, да не мислите, знаете како, нека дотера видеото. После тоа Стефан... е наредно стори. Ова е логото на Фейпи. Како што сите знаеме. И сега као демек тој не копирал. Ете, сите копираме, тој не копира, окей. Тој вика дека не вадел видеа за прегледи. Можда така му се за... Можда така му се допаднал сериалот и само преку тој вадел прегледи. Но шо ќе кажеме за ово видео? How to get verified on Instagram. Става англиски наслови за да привлече прегледи, окей. Еве го и банерот на Фейпи, кој што е копиран од банерот на Марио Арангеловски. Го молил прво и прво на, како што рече Марио Арангеловски во негово видео, го молил прво на овој што е, како се викаше, Кристијан Кузмановски, што ми направи на мене лого и банери на скоро половина сцена, му направи на Лазаров, на Дарко Влокс, на... Немам појма на кој му направи, значи направи на доста на Ставре, на доста инстаграмџи и јутубери им направи GTA San Andreas лого или GTA 5, не сум сигурен. И ове му побарал ист банер како на Марио Арангеловски. Арно, ама поради тоа што тој професионален е дизајнер и не сака да се копира на сценава, нема да биде убаво, го одбил и што направил Фейпи, му се обратил на Жика. Жика тогаш уште беше почетник со Photoshop и не знаеше убаво да дизајнира банери, ама сакаше да му помогне и проба некако да го ископира банерот на Марио Арангеловски, му го направи ова. Значи тој побара банер од Жика ист како на Арангеловски. И Жика го направи ова, пошто беше приморан, бидејќи тогаш се имаше со Фейпи и сакаше да му помогне. После идеме вака. Ова му го пратил Фейпи на Жика. Еве ја, значи 120 лайка и снимам пар 2, може и со друг јутубер. И Фейпи само се пријавил, еве ја. И сега тука од оздолу, брат, ајде те молам, брат, те молам. Значи се ке направи за реклама за буст. Брат, ај, плло са, брат, се шалев, разбери.
ej brat, fejpi sam, daj aj unblock se šaljav, kako ne razbiraš, pošto tuka nešto go zamaral i to nogu sekoja, minuta te molam i Žika ne može da go trpi i go blokiralo. Jajgo. Ova isto koja mu se izvinuval. Brat, šala beše, razbere me, te molam, unblock me. Zato što pogrešno me razbra se, šaljav, ne znam kak, znači tuka, ete, gledaj. Ovo je početok od načata. Zdravo brat, fejpi ovde. Brat, stvarno izvini premnogo, na time shvati pogrešno, zato nije u društvu sve kad se šali me taka, ako neko ima nešto novo, vika me što povrgo da ti se iskaš i iskini i taka. Samo te molam, oblok nima na fejpi official ako sakaš, zato što stvarno pogrešno me razbra. Nešto se skarale tamo na drugi od profil i kao što vikaš, mislim kao što vikam go molil, isto ko tuka što mu spama i go moli, i Žika mu prekurčilo pa go blokiral. E, vaka se, уште која беше драмата со Стеф, Ставри извади видео со сите докази за Фейпи. И Фейпи, која бев јас во драма со Ставре, тој беше против мене и ми јадеше гомна и го молеше Ставре да ме руши мене. А сега вика вака, некад се прашувам колку сме глупи еден Ставре на сите да не врти на малото прсте. Е па нема од мене да добие внимание за да стане драма да се крене уште. А тие двај чекаш да се кренеш поради тоа што му изеде гомна на Арангеловски и на секој втори јутубер му се излижа и му изеде гомна. И едвај чекаше да ти се спортистави Стеф па сите да рипнеме за тебе за ти да се издигаш. А усвари ти на сите гомна им јаш. Чекаме човек што еден ден ќе го сгази на ова жута боја, пошто нели се плав Ставре и као едвај чекам да те сгази некој, не знам што. Уше само да вратам за Стеф и нема да се замарам со ништо луѓенца. Се враќаме за две недели со буквално брутално добар контент. Сепак пишете луди идеи за видеа да има повеќе. Значи тука вика дека ќе се враќа за две недели, као да ме ќе прави пауза две недели, па после ќе се врати со брутален контент. После тоа излезе пичкар малку и се исплаши. Како да се вратам за ситуацијава после две недели, нели као пауза правил? Извинување на Стеф или докази хейт драма? И јас пошо уште се дружев со него, не знаев за доказите он шо јал гомна за мене, одбрав докази хейт и драма. После иде вака, фала премногу на Ивар Орландо, единствено што ме поддржува и верува во мене. Ова беше веќе, која нели сите дознаа какво идиот че е фейпи, као да мек фала и на Ивар Орландо. Окей, ве молам, запомнете, легендите не умираат без одмазда. Па окей, не би те сметал за легенда поради тоа што на сите се лижиш и им јадеш гомна и така да тоа не е легенда за мене. Вака сеа, еве го твоето мило нападнато детенце ritko.mdfk. Значи Ставрез извадил стори, кај шо, значи знаето ти и Ритко и Лазаров рипна за да го одбранат Фейпи, а Фейпи тука му пише на Ритко. Фейпи, прави видео од нигде никаде, крај се откажувам без никаква причина, освен да земе прегледи. Значи знаете дека Ритко направи едно видео кај што се шали нели за крај. И потоа, ако никому ништо си продолжува, ц. Тука не знам што ти пречеше на тебе, Фейпи, и викаш, плюс немој да се лижеш пред други јутубери од Босна да испаднеш шо побудала и посмешен, али се гледа дека се лижеш. Окей, ако ова е лижење, и ако ова не е јадење гомна за Ритко, тогаш не знам што е јадење гомна. И плюс, ако мислиш дека Ритко се лижел на босански јутубери што нема веза, тога што да кажеме за претходниот скриншот што му нудеше 50 евра на Сими да снимате заедно видео. И што го тагираше Чода да снимиш со него заедно реакција на Gold Digger. Окей, тоа не е лижење. И не е лижење секој втори јутубер во чат да го моли за реклами. Окей. Ете ти сега друго. Ова беше за Ставр. Продолжи со како сте фейпери, добродојавте во ново видео. Насмеан среќен, јаки видеа драми не треба заборај ги, некој му пишал. Јо веќе само да се вратам на Ставре. И продолжуваме. Ќе биде само да му вратиме на гнидава смрдлива. Значи тука веќе го врега Ставре. Леле, абе, не сте свесни шо видео спремам. Не може да му се кјути на Гнифушов, Вальда Гнидушов. Идеме јако за две недели. Значи тука уше беше во пауза и идеме јако за две недели. Ставре ќе види Ставре ова, Ставре она. Окей. После вака, Ставре става видео. Шо ти треба? Пошо му пишал исто фейпи на него. Реклама за мојот канал на стори. Ха-ха-ха. И овој Ставре му вика и многу смешно. И во Фейпи му вика, може или не? Ставре поштено му вика, не може. И Фейпи му враќа еби се. И Ставре поштено, нели го искулирува, му вика, така дома на твоите. И Фейпи вика, мамето твое. И Ставре вика, да те ставам ли на стори да те репорт?
Значи Ставре чил му вика дека не може, а Фейпи го испцујува, не знам зошто мислам дека таа ми е камерата. Значи Фейпи го испцујува затоа што не добива реклама. Тоа е кај сите така јадење, гомње и пцување затоа што никој не се осудил да го рекламира на Фейпи. И на него тоа го погодило и мисли дека сите се против него и затоа на сите им јаде гомно. Многу, многу дволично дете и лицамерно е Фейпи, така да пазите што правите и што пишувате со него, бидејќи денеска е со вас, а утре ви јаде гомна поза игрп. Или пред тоа ви јадал гомна поза игрп, а сега ви се лиже. Утре ќе пробам да снимам видео за Ставре. Окей, само секунда. Само секунда. Чекај, каде е? Е. File info. 13 август. Идеме јако за две недели. Не поминуваат колку дена, чекај сега, не ми покажува тука. Само секунда. Ете го. Ова е на 17 август. 4 дена поминуваат, тој става стори. Тој става стори, утре ќе пробам да снимам видео за Ставре. А прво се жалеше и се лижеше дека као ќе правил две недели пауза. Као за сите да му пишуваат во чат, еј брат, врати се појак, те молам, знаеш, ово оно, да добие внимание и пажња да му обрнат. И као, еј, утре ќе пробам да снимам видео за Ставре. Изгледа некој го набуцкал или нешто му се лижеле ногу у чат да се врати побрзо, пошто тогаш сите рипнаа за него. И он, еј, утре ќе пробам да снимам видео за Ставре, бла бла бла, се сили. Значи, он две недели пауза требаше да прави, али он после три дена се враќа на YouTube. После тоа Лил Клаус става пак стори. Му вика полека, не знам што е нагоре, и овој Фейпи и враќа, хаха, одјави се, гледа дека те боли. Те ставам на mute messages. А он, колку што знаете, се вратил во Македонија и стави стори дека е во Струга, само што него скриншотнав тоа стори. И Клаус му вика, сега си во Македонија, пушти пари на братучетка ми, пошто уште и ги нема дајано парите. И тоа било во 3.34, како што можете да видите. Во 3.34. А сторито е ставено 24 minutes ago, часот е 19.43. Што значи, ова стори го ставила Клаус пред 24 минути. Тоа е после 4-5 часа. Ја оставил на сиин и ова му вика сиина. Добро. Само секунда. 2.57 вечерта. 2.57 вечерта веќе. Значи после полноќ. Значи 2.39 кај неа, кај мене е 2.57. Она тогаш го ставила сторито. Кај се парите ментак? Нели е речен не сакаш? Јас колку што знам, Клаус никогаш не е рекла дека тие пари не ги сака заради тоа што Фейпи ги должи. И Клаус рече, пари ќе пратиш на братучетка ми утре, не ме занима како. Не платиш, стварно ќе те тужам пошто си во Македонија. Полесно ми е без да те чекам, толку ќе кажам. Докази се што имам ќе ставам на YouTube. И ово и враќа полз душичке лека ноки. Искрено, така да ми газат на живци, ја би го пријавил. Или едино би станал, би зел автобус и би му одел у Струга и таму би го расцепил на лице место. Наискрено. Е, ова е сторито, кај шо Фейпи стави, нели, да, ја може да се барам реклами за ненормалниот труд, али не сум стигнал до степен да правам глупости и да пракам мейлови некакви за пари. Ова е од преска шо прочитавме првото. Као шо реков, ти тие пари ги должиш и мора да ги вратиш. Не е тоа на сила да те тера некои пари да му даваш или да те моли некои пари да му даваш. Идеме вака. Он на 13 август ставил стори, едва и чекам да се вратам за две недели. А две недели од 13 август е 27 август. Значи он после два дена, значи после два дена, август 15, става видео. Видеото е на канал. Опа, моја грешка. Видеото е на канал Нова драма. Нова драма. Окей, нова драма. Само секунда, дали е ова тука? Кај беше тоа, само да видам. Значи нова драма. Окей. Дали е тука?
kada je se, a to me interesira, čekajte. Mora to da onajdem, čekajte. Kaj beše to? Kaj što reče Stavro deka ovaj Fejpi deka on nema, ne pravi drami, on ne je po dramite, on saka tako da se digne, zašto drami, zašto ova, zašto ono. Ne znam, ne mi teknova, ali ete, vek je tuka on objavova nova drama. A on reče deka ne bil, on ne bil po dramite, on ne sakalo drami da se dignova, ne bil tako fliki, taka natamo i taka natamo. Sada ne mi teknova, kaj je to? Posle, isti, dalj, če, koji den je to? Koji den je ovo u stvari? Čekaj me, ne mi otvara kao se nerviram ovako. Čekaj. Evo go. Properties. 19. Ne, created, da, 19. august. A što je modified, ne znam. Ne znam, na created na 19. august, ok. Piši ovako. Utre, zadutre, mojeto realno posljedno video vo vrska sa ova. Znači, on se ušte prodolžava so dramite i so takvi gluposti, iako toj beše tipo što ne se meše u drami, što ke praješe dve nedeli pauza, što ne se ližeše, što ne jaješe gomna. I posljedno story, pošto vije glasavte da prodolžam so serijal 90 sekundi parodija, prodolžete koje da bide sljeden. Posle site raboti, posle brišenje na... posle brišenje na dokazi, pak stavanje na 90 sekundi, pak stavanje na nif, pak brišenje, pak stavanje, on odluči pak da produži so 90 sekundi. I se ako mislite deka jas ne sum vo pravo, i ako mislite deka jas jadam samo gomna za fejpi, ne znam koliko od vas go izgleda videoto do tuka, znači kako što gledate, Ritko, Lazarov, jas i Žika zastanavme od njegova strana, Klaus od sekojaš bila protiv njega, dodeka ne moja napravi pesnata, znači i dolže pare na Klaus. Јадел гомна за мене која бев во драма со Ставре, сега јаде за него гомна. Значи, као да мек тогаш јадеше за мене гомна, сега се заима со мене, јаде гомна за Ставре. Со Жика тогаш си имаше 1000 пораки му прати за реклами. Која виде дека Жика не ике да го рекламира, го испцу, не знам што му правил таму, бил блокиран од Жика. Ритко и Лазаров рипна да го одбранат од негова страна против Стефанатор. Тој му јадал гомна на Ритко во коментари, као он се лижал на босански јутубер и он ова, он тоа правил. На Лазаров му вика, а, го знам, да, тоа е пичка. Окей, брат, ете, јас ништо нема да кажам. Пишете ми го вашето мислење во коментари, што мислите за фейпи. И да не заборам да ја подсетам. Многу зборов. Да не заборувам да ве подсетам, дистрек сабота во 2 за фейпи. Лайкнете го сите ова видео, коментирайте хештег Lucky Army ако сакате да бидете поздравени во наредно видео. Јас немам што повеќе да ви кажам и се гледаме. Поздрав сите. Чао.